Посакувам искрено и од срце денеска Куманово да победи, да победи демократијата преку граѓаните на нашата општина. Убеден сум дека ќе имаме масовен одзив, граѓаните ќе препознаат што е најдобро за нив и верувам дека ќе дадат можност општината во следните 4 години да ја води еден демократски концепт. За жал, овие два дена изминати, кога бевме во изборниот молк, не се почитуваа законските норми. Бевме сведоци на многу случувања и прекршувања на изборниот процес, и тоа токму од институциите на системот, каде што предводник беше МВР. И жалам за таквите настани, но сепак Куманово е силно и повеќе од сигурен сум дека и овој пат кумановци ќе покажат и докажат дека знаат да го направат вистинскиот избор. Верувам во демократијата и се додека живеам и сум активен и во политичкиот и во јавниот живот, ќе се борам за демократска држава, демократски град, развиен и просперитетен. Како и да е, честитки до сите кандидати и најдобриот нека ја добие поддршката од граѓаните.